Назад во студиото со мене е колегата Дејан Андонович, кого го најавив. Дејан, добро утро. Ќе поразговараме денеска за оно што се случува. Исто остануваме на темата криминал. Во соседството, овој пат, навистина скандалозна работа се случи во соседна Србија. Се уште се случува, ќе те поправам. Се уште се случува, оние грозоморни фотографии објавени, иако пред тоа имаше повици од семејствата на исчезнатите и убиените, тоа да не го прават. Оно што е последно и што сакам да го почнам како последна информација е дека високи функционери и дел од актуелни министри во Српската влада, од редовите на Српската напредна странка на претседателот Александар Вучич, се вмешани во заговорот за атентат на него, тоа удутринава простори во српската јавност, што е уште еден дополнителен скандал, ако се земе во предвид, дека најблиските соработници на председателот Вучич очигледно сакале да го ликвидираат и да го тргнат од политичката сцена, не само политички, туку и очигледно физички. Исто така има голем број на прислушувани разговори, а на нив се слушаат разговори на високи, познати и реномирани професори, доктори од српското општество, кои навод разговарале со водачите на кланот, пред се со Велимир Белевук или Велја Неволја, што дополнително прави тежина на тоа докаде допрела криминалната мафија во српското општество. Ке подсетам, изминатиот викенд Србија, српскиот претседател Вучич ги прикажа долго најуваните фотографии, но тој првин минатата недела епохално објави дека ќе ги покаже и видео снимките и сите фотографии за да види светот со што се соочувала Србија. Во четврток од него коментиравме тука во студиото, а тоа го пролонгираше за во сабота да пушти две или три фотографии на кои вистина се гледаат грозоморни слики, но и оддалеку не е она што он тоа го најавуваше. Најверојатно поради критиките на јавноста, на родителите и на исчезнатите лица за кои се предпоставува дека се жртви на тие масакри и тие тортури и мачења во стилот на мексиканските картели, но и еве сега последно е дека врз основа на тие фотографии, од друга страна, одредени правни експерти сметаат дека не се доволни како доказ за вмешаноста на овој клан во тие убиства. И повторно ќе кажам, Српската држава сега ги решава овие криминални кланови, но не поради дрогата и оружјето, туку поради заговорот за атентат на председателот на Србија. И за ова разговаравме минатата недела, но ајде да поразговараме малку за тоа каква има состојбата со корона кризата, од лидери во вакцини, во набавка на вакцини, се уште се соочува со локдаун, на, да. На новозаболени. Голем број на новозаболени, она што ако го гледате нака површински на состојбата во Србија, каде што дели шведска маса на вакцини од сите можни видови, 500.000 дози, 1.000.000 дози, 200.000 дози, те бомбардираат со информации и одедношка јас како новинар се соочив саботата, односно петок вечер, со информацијата дека Србија изминатиот викенд од 9 или 10 сабајле во саботата до утринава беше во карантин, прв карантин по една година, ќе подсетам кога бевме ние во таков сличен карантин. Причина е голем број на заболени, нивниот медицински тим бара 7-дневен карантин. И тоа утре ќе го разгледуваат на Советот за национална безбедност, каде што политичкиот врв и председателот Вучич засега се против тоа, бидејќи сметат и дека и економски, и социолошки, и политички ќе падне државата. Од друга страна, лекарите се стрикни, бараат дека доколку не се направи целосен карантин на неколку дена, коронавирусот ќе продолжи да бележи растечки број на починати и заразени. Ова го велиме, јас сакам да го кажам и за нашите гледачи, бидејќи секогаш кога нешто се случува во соседството, нарецме и ние, па оттаму или обратно. Или обратно, па ние да, сме на некој сосед, секако. Да, кај нив доцнат одредени процеси, да, на пример, прислушувањето. Да, они се многу зад нас. Или барем објавувањето на прислушувани разговори. Доцнат, а доцнат можеби и со ова дека имаат па многу вакцини. Секој со нешто доцни. Да. Дејан, благодарам. Се гледаме повторно со мене во петок. Утре се гледаш со колегата Сашо Орданов. Благодарам и на тебе.